Потребно е што побрзо да се формира новата влада, за да се усвои оперативниот план и да се премине со реализација на мерките за вработување и намалување на невработеноста, повикуваат експертите. Слободанка Алексовска, раководител на Агенцијата за вработување Скопје, во отвореното студио на телевизија Нова на тема економијата по изборниот период, изјави дека во моментов работодавачите и невработените лица може да искористат само мерката Македонија вработува 2. Таа вели дека овој проект беше позитивно прифатен од страна на работодавачите и покажа одлични резултати. Проектот Македонија вработува 2 е всушност продолжена рака на проектот Македонија вработува 1. Овој проект е многу позитивно прифатен од работодавачите. Истите ја користат секојдневна можност и вработуваат многу лица од различни возрастни категории. Владата Република Македонија имаше слух и ценејќи ги нивните потреби, односно потребите на работодавачите, го продолжи проектот Македонија вработува 1 со носење на новата законска можност, а тоа е проектот Македонија вработува 2. Веќе имаме над 4065 отворени нови работни места, кај вкупно над 3000 работодавачи, што значи дека продолжува успешноста на овој проект. Универзитетскиот професор Сашо Кожухаров пак истакна дека проекциите врзани за вработеноста ги остваруваат своите цели. Според него, иако навиду мерките за вработување наликуваат на социјални мерки, тој потенцира дека се базирани на економски параметри и се издржани. Вработување во продуктивниот, производниот сектор на еден вработен генерира вработување на 8 други вработени. Токму тука е шармот, суштината на овие мерки кои што се применуваат. Од 30 и кусур, скоро 40%, не паднавме, успеавме целата држава да симнеме, да го зголемиме вработувањето, не да намалиме невработеност. Универзитетскиот професор по трудово и социјално право Лазар Јовевски смета дека со намалување на невработеноста треба да се размислува и на зголемување на платите. Понекогаш изгледа нелогично, но и покрај сите проблеми и искушенија со кои што се соочуваме како општество во изминатиот период, невработеноста продолжува да паѓа и во однос на последниот квартал во минатата година навистина имаме и драстично намалување на невработеноста, но и економски раст кој што е поголем од, да речеме, почетокот на минатата година. Експертите се согласни дека колку побрзо се реализираат најавените мерки за вработување, толку побрзо ќе се отворат нови работни места, ќе се намали невработеноста и секако ќе се подобри стандардот на граѓаните.